Еве, денеска ја завршив мојата и граѓанска, меѓутоа и лична должност и одговорност. Се вакцинирав овде во вакциналниот пункт во Куманово. И тоа е граѓанска и општествена одговорност на секој еден граѓанин, имајќи во предвид со што се соочуваме со пандемијата на COVID-19. Навистина, само вакцинацијата и имунизацијата на населението може да помогне да ја победиме оваа болест COVID-19 и затоа е многу важно сите граѓани од Куманово и од нашата земја, што е можно во поголем број да се пријават за вакцинирање. Сакам да го изразам задоволството со тоа што граѓаните на Куманово има и добра пријавеност за вакцинирање. Меѓутоа, веќе и над 10% од населението на градот се имунизираше, што покажува на дело за една одговорност која што имаме и како град и како луѓе во делот на вакцинирањето. Без разлика со која вакцина, подобро е да бидете вакцинирани, се со цел да се спречат тешки форми на COVID-19 и на крајот фатални последици. Сите вакцини се проверени, се безбедни. Добро е што во последно време генерално имаме многу голем број на граѓани кои што сакаат да се вакцинираат и уште еднаш ќе апелирам до сите нив да се пријават на вакцинација МК, ќе добијат термин и да ја завршат и личната и граѓанската должност. На тој начин помагаме и на себе си, и на нашите семејства, на опкружувањето. Секако дека вакцинацијата не е крај на борбата против ковид. Посебно во периодот после вакцинирањето треба да внимаваме повторно да ги почитуваме мерките за безбедност. Апелирам до граѓаните да ги почитуваме мерките на носење на заштитна опрема, одржување на растојание, мерките кои што ги пропишува владата. Сакам посебно да се заблагодарам на сите лекари, на сите медицински сестри, на целиот медицински персонал за борбата против COVID-19 во изминатиот период, да се заблагодарам на сите лекари и медицински персонал кои што учествуваат во имунизацијата на населението и посебно сакам да се заблагодарам на сите кои што учествуваат во организацијата токму на овој вакцинален пункт во Куманово. Очекувам дека и понатаму сите заедно ќе допринесеме за да конечно ставиме крај на COVID-19 и да се вратиме на нормалното живеење. Единствен начин тоа да го постигнеме е преку вакцинација. Затоа, што е можно повеќе да се пријават за вакцинација, да се имунизираат и на тој начин да помогнат на општеството, меѓутоа и на самите себе си.